Пари за земјоделцино и пари за јавни предпријатија. Компанијата Euromaks Ресурси само 3 месеци пред локалните избори потрошила 219.000 евра во три општини на југоистокот. Во достапните финансиски извештаи нема детали кој колку добил и за што, а сите се вбројани во ставката социјално одговорни активности. Алармот дека и јавни предпријатија во општините Струмица, Босилово и Ново Село добивале пари за чистење канали, пошумување и ископи на археолошки локалитети го вклучи агрегенските активисти од Зелена Котлина. Се сомневаат во корупција на локалните власти и тргување со влијание. Дел од тие активности претставуваат класична корупција на јавна администрација, бидејќи во исто време не можете вие да донирате средства на јавно предпријатие и во исто време да очекувате тоа јавно предпријатие важно да ви издаде дозвола за користење на вода, ова е во случајот на водостопанство на Македонија, каде што Euromaks им донираше, па сега чекаат одлука од нив за користење на вода по повластени цели. Компанијата која го развива проектот за рудник за бакар и ловица штука, а владата ја одзема дозволот и тоа го потврди управниот суд, не запира со донации во локалната заедница и по завршувањето на локалните избори. Танушев се сомнева во однесувањето на компанијата регистрирана во Канада, ке бара одговорност пред канадските власти, а очекува и истражителите во земјава да го испитаат случајот. Има и други случаи каде што ова се гледа, но најдобро партиите знаат, посебно во општините Босилово и Ново Село, како поминаа на избори и зошто се молчи за таа работа. Јас го повикувам јавното обвинителство да направи истражување под опрен глас, бидејќи отворен сам немаме дека овие пари имаат влијање во изборниот процес во локалните избори што помина. Euromaks Ресурси ги негира ваквите наводи, а парите велат дека ги наменили за земјоделци кои имале потреба од вложување во своите земјоделски стопанства. Пари се насочени кон невладени организации кои уредно се јавиле на повикот на компанијата. Одлуката на Управниот суд со која се одбива тужбата на Euromaks Ресурси се уште не е пак јавно објавена, иако таа веќе е внесена во деловните бази на податоци во Канада. Одлуката е донесена во октомври, откако претходно Вишиот управен суд ја врати постапката назад, но според информациите Euromaks Ресурси повторно се жалат на Вишиот суд. Од Здрава Котлина велат дека поради сличноста на законите, случајот се претворил во пинг-понг, игра меѓу судските инстанции.